Назад сме во студиото по првиот информативен блок, како што и напоменав во најавата, Герман Филков од Центарот за граѓански комуникации, денеска во студио 10. Герман, добар ден. Добар ден. Најпрво, благодарам за прифатената покана. Она што е темата на денешниот разговор е вашиот најнов извештај, годишен извештај за контролата на јавните набавки. Ти доаѓаш од Центарот за граѓански комуникации, невладина организација која што 15-тина години врши мониторинг, или повеќе сте на... Повеќе. Малку повеќе, да. Малку повеќе. Оно што е интересно од најновиот извештај за јавните набавки е тоа што има два рекорди во 2023 година. Првиот рекорд е дека вредноста на јавните набавки, тоа се државните тендери кои што набуваат се оно што им е потребно за институциите, тежи 1,5 милиарди евра, а втората крајност е дека се намалува конкурентноста во јавните набавки, во тендерите, односно се помалку фирми сакаат да учествуваат на тие тендери. Да почнеме од почеток. Да. За да биде појасно, прв пат после многу години просечниот број на понуди по еден тендер падна под 3. 3 се смета за некоја граница дека, да кажем, има некоја конкуренција, каква таква. Сега падна под 3, значи 2,7, 2,8, 2,9, што значи дека повторно сме на ниво на негде 2016 година. И е тоа доста уназадување. Таман пораснавме над 3, како земја, да кажам. Да има простор да се одбере на добрата понуда, 3 или 4 понуди. Меѓутоа, ако кажам на ова дека на секој трет тендер или на повеќе од 30% од тендерите имаме само по една понуда, тогаш станува појасно колку е ниска конкуренцијата на тендерите. Кога имате една понуда, вие избирате таа. Што носи тоа? Тоа носи повисоки цени и носи понизок квалитет. Значи, парите што ги трошат, нашите пари, се трошат на еден нерационален начин, бидејќи дома не купуваме така. Дома купуваме тоа што мислиме дека во моментот е најсплатливо за тие пари што ги даваме. Ако нешто дадеме 50 денари, мислиме дека сме добиле за тие 50 денари најдоброто што сме можеле, нели, а во тој момент што сме знаеле. Така бидеќи што стичен производ има и за 54, 57, ќе видиме грамажата, ќе видиме квалитетот на производителот. Не одиме и од првата едната понуда и од таа да купуваме. А сите знаеме што значи кога има еден што нуди на пазарот, значи тогаш цените се повисоки. И во бројки да кажеме, ако од милиарда и пол, колку што е вкупната вредност на јавните набавки, ги претвориме овие 30%, ќе испадне дека малку повеќе од 500 милиони евра, значи пола милиарда евра, се трошат на тендери каде што нема конкуренција, односно со една понуда. Тоа веќе ги пали сите црвени светла, дека крајно мора нешто да се направи за конкуренцијата. Затоа што пазарот исто така е доста поделен на, да кажам, на одреден број компании. Уште еден податок за да стане појасно. Само 10 фирми добиваат повеќе од 20% од вредноста на сите јавни набавки. Тоа значи, голема, висока концентрација на неколку, да кажам, уиграни играчи на пазарот на јавните набавки и од повеќе од 70 000 регистрирани компании во земјава, на малку повеќе од 5-6 000 се активни на пазарот на јавни набавки, што значи еден многу мал процент. Додиме поред, со вредноста ме интересира, дали вредноста, колку е зголемена од 2022-ра? Овие милиарда и пол. Значи, како низ годините, само да не изгрешам... Прашањето ми е, дали двојните избори влијаја да се зголеми, истражување, да се зголеми вредност? Неодамна направивме едно истражување во кое што произлезе дека во изборните години, односно предизборните години, набавките имаат рекордни износи, така беше и 23-та, ова се однесува за 23-та, што значи дека предизборите сите сакаат повеќе пари да потрошат за да се прикаже дека нели нешто се копа, се работи, се купува. Или во изборните години, ако изборите се на есен.
секогаш кога изборите се на есен, исто имаме во таа година нагло трошење на пари до изборите. И тука мислиме дека ги поврзуваме, сакам да кажам, зголемените трошоци во јавните набавки со изборните циклуси. Така беше и минатата година и таа со ништо не отстапува од таа од тој тренд, да кажам, што го анализиравме во изминатите многу изборни циклуси. Зошто се намалува бројот на фирми кои што учествуваат на јавните набавки? Има тренд на намалување, рековте 5000 има сега, само 70 фирми. Има повеќе фактори. Првиот секако е корупцијата, односно, ако фирмите имаат недоверба да учествуваат во набавките, сметајки, знаејки дека тендерите се однапред определени, да не кажам наместени, за одредени фирми. И потоа, кога една фирма ќе почне да го добива тендерот со години, таа ќе стекне доволно и квалификација и искуство, и потоа само таа ќе може да одговори на барањата што се поставуваат за да има волку машини, волку работници, условите да ги искуство, така. И потоа само таа е конкурентна и понатаму ситера. Имаме такви многу тендери каде што една иста фирма со години ситера кај една иста институција без повторна отворена постапка, повторно кој сакал може да се пријави, значи сите тие приказни остануваат активни, меѓутоа сите знаат дека тендерот е однапред предодреден за таа фирма. Има дури вредност, ја погодуваат, меѓутоа за тоа ќе зборуваме и подосна. Прашањето следно ми е како да се врати оваа загубена доверба кај фирмите. Дали би требало да се промени некаков модел на јавните набавки, некакво законско решение, да не поминуваат така лесно една понуда и да го добие тендерот, повеќе контроли, што би требало да се направи за да има пофер надпревар за јавни набавки? Прво сметам дека моменталниот закон е одличен, многу е либерален, целосно е усогласен со директивите, само во една-две работи останува да се усогласат. Така што законот, никогаш не ги гледам проблемите во законите, конкретно и во овој закон, затоа што е релативно нов. Добро. Од 2019 година, така што законот е тој. Мислам дека треба да се, како за се што е од аспект на корупција, од аспект на некои неправилности, треба здружено да работат повеќе фактори. Еве да почнам. Треба државните институции, внатрешните механизми да ги и контролни, и механизми на превенција на корупција да ги зајакнат. Тие постојат и во закон, и во други закони, само треба да се применат. Понатаму, фирмите не прават доволно, односно нивните здруженија, асоциации, коморите. Кога коморите нема да примаат во членство фирма што нема да изјави дека таа лично нема да дава подкуп на тендерите, тогаш мислам дека ќе биде малку друга приказната. И сте чуле ли вие некаде да се рекламираат набавките? Никој не рекламира набавки. Значи, никој не ги во смисла рекламира, во смисла да ги проширува информациите за тендерите. Малку се прави на привлекување на нови компании. Ако се намали корупцијата, ако коморите го зајакнат од свој аспект, да кажам, ако ја зајакна таа нивна превентивна улога што може да играат, и мислам дека ќе се зголеми и довербата и така повеќе фирми ќе учествуваат во набавките, а пред се може да се почне од помалите набавки, од локалните набавки, па тоа да оди на централно ниво, бидејќи колку е поголема сумата, не ни само помал број фирми може да учествуваат на... Да не забораваме, влијае дека е Македонија мала земја, мал пазар, меѓутоа ние гледаме и за производи каде што има многу понудувачи, повторно по еден се јавува. Така што малиот пазар не е баш пресуден во малата конкуренција. Подготвивте и анкета со државни службеници кои што работат на процесот на јавните набавки и податоците се дека 41% од анкетираните изјавиле самите дека има корупција во јавните набавки. Тоа на некој начин е признавање на криминал. Па тие вела дека има, не вела дека тие виделе дека да, не вела дека тие го направиле, меѓутоа мислам дека знаете,
на вистина проблемите се големи. И ако чуле треба да пријават, бидејќи ако не пријават, на некој начин се соучесници. И законот тоа го бара, ако имаат сознание да пријават, меѓутоа до сега немало ни една таква пријава, така што кога зборувам сите институции да ги да својата работа да ја завршат, мислев и на тоа. Одговорни за набавките на прво ниво се самите институции. И законот така вели. Секој сам си набавува, сам си одговорен. Тие имаат покрај оврска началата, само да ги погледнете на набавките, се прекрасно објаснети и напишани. Да не почнеме дека треба да обезбедат конкурентност, треба да обезбедат фер надпревар, треба да не дискриминација, а непристрасност. Значи, само тука да ставиме точка во законот, тие сте првите членови, после началата и да речеме, еве вака спроведете ги набавките, треба набавките да се супер спроведени. Значи, дури не ни треба понатаму да ни кажуваат како. Само јас, ако ги запазам началата, сум ја направил работата. Така што и внатре има и во законот механизми каде што секој треба да пријави, каде што никој не смее никому да му наложи што да прави во набавките, каде што треба да се пријави ако раководно лице, шеф, некој на тебе, ти рекол нешто да правиш. Така, анонимно може тоа да се направи, така? Да се фиви. Секако, па по други закони. Не да не се плашат или за работа и за... Да, имаме закони за укажувачи, имаме закони за јавна внатрешна финансиска контрола. Значи, имаме многу закони кои што го регулираат овој... Во случајов ќе дојде до откривање на корупција, меѓутоа, прво има многу закони кои што исто така можат да играат превентивна улога, односно да не се случи корупцијата. Земете внатрешни процедури. Јас не сум прочитал некоја убава внатрешна процедура за јавни набавки, која што надвор од законот, обично процедурите само го препишуваат законот. Еве, да дадам пример за да се свати што зборуваме. Законот вели се формира директорот, министерот, градоначалникот, кој да е раководно лице, формира комисија за секоја јавна набавка. Точка. Законот не кажува кој да членува во комисијата. Е, внатрешниот правилник треба да отприлика каже кој би можел и кој треба, не со име и презиме, но знаеме како. Да не биде вработен до него во институцијата, поврзан со тоа. Ако од секторот што ја бара набавката, така? Ако се компјутери лице што знае IT, меѓутоа за да не биде само тоа лице. Значи имаме разни правила да биде од овој сектор, да биде некој од друг сектор. Значи да има да водиме сметка да има различни професии внатре. Така што ете тоа или тендерската документација која изработува не кажува законот. Меѓутоа, внатрешната процедура може да рече дека најмалку две лица треба да ја изработат, она правило на четири очи. Да сам јас да не ја изработам, оти лесно можам од некоја фирма да ја земам и да ја припишам, па таа фирма потоа да има предност на тендерот и да го добие. Но, кога ќе има повеќе лица вклучени, која одобрува, зошто ја одобрува, критериумите за учество на фирмите, кој ги изработува? Исто законот не вели. Ние во анкетата што споменавте ги прашуваме. Луѓето има мешани одговори. Па има и доста одговори дека им кажува некој друг кој да се условите за учество. Што значи раководител, директор, градоначалник и така натаму. Тоа така не треба да биде. Затоа инсистираме на тие внатрешни процедури да ги пополнат работите кои што законот само ги кажува... Кој треба да го спроведе тоа? Па... Внатре лицата во самата институција. Има сега и со Државната комисија за спречување на корупцијата, таа им наложува да ги проценат ризиците од корупција. Па јас не сум видел до сега проценет ризик од корупција во јавни набавки. Значи, овие податоци велат дека треба да седнат и да речат повеќе се залагаат има корупција отколку што се не се залагаат, но нема брана за корупцијата. Нема уште брана. Се поминува така лесно, не? Да, нема внатрешни механизми што ќе отежнат. Па ретко да се случи, да кажам, па кога ќе се случи ретко и оти сега медиумите објавуваат, ние објавуваме, ДКСК објавува, Заводот за ревизија објавува, случаи разни. И некако како да имаме инфлација од случаи за злоупотреба и корупција, а исходот го немаме.
Да. Па после одиме во обвинителство, па одиме во судството и приказната пак се враќа на почетокот. Така, така што мислам дека дека треба да се стави брана на корупцијата, да не се случува, а ако се случи тоа да биде ретко, па и полесно ќе се детектира и полесно ќе се репресира, односно ќе се казнува понатаму. Да се искорени е тешко, меѓутоа се намали, така, ќе треба да се тргне од самиот да се себе, така? Има просто. Меѓутоа велиме 51% од фирмите, значи половина, повеќе од половина од фирмите изјавиле дека во јавните набавки има корупција, а 23 биле дел од таа корупција. За се случи да. Корупција потребни тоа се двајца. Тоа истото прашање само на секогаш. Да, секогаш. Значи се ова што зборам за заштитните механизми треба да се поработи и на страна на компаниите, на фирмите, а тие имаат така наречено во светот се нарекуваат системи на усогласеност или compliance на англиски, полесно се разбира, и тие внатре имаат свои механизми, кај нас имаат само големите странски компании, што се во присутни во земјава. Така, корпорациите, кои што се знаат да. Редот како е. А другите, сега мислам дека Стопанската комора прави напори да почне да ги обучува, па и да воведуваат такви системи. Значи, истото што го зборуваме за државните институции, истото да го применуваат и фирмите. Притоа кај нив е по, да кажам, двојно е значењето. Не само корупција тие да корумпираат или да не корумпираат, туку и корупција внатре во нив, бидејќи имаме и корупција во приватниот сектор. Мислам, не е необходно да биде вклучен државниот сектор. Така што за компаниите ова е од второстепено, од уште поголемо значење и во светот зема замав ова да кажам, и усогласеност на фирмите, некаде дури е на ниво дека не може да учествуваат на тендери ако немаат натрешен систем на, на контроли и на превенција. Секој четврти тендер нема количина која ја набавува. Колку е ова? Тоа е еден проблем што сега Посебно го апострофираме сега, бидејќи се зачестува. Што значи тоа? Кога институциите набавуваат нешто, не пишуваат колку количини од тоа планираат да набават. Барем рамковно да напишат. Така, е хартија, нели за принтери им треба? И бараат цена за еден. За една единица мерка, што и да, 1 килограм млеко, 1 килограм месо, една шише вода. И потоа ќе се договараме колку треба да ми донесе. Институциите, и сега цената се формира, кога тие сите по 1 килограм цените, ќе ги собереме и ќе испадне, не знам, некоја сума. Фирмите не знаат колку јас ќе набавам вода, па ако набавам 10.000 литри, може би ќе ми дадат на вистина пониска цена, бидејќи и тие ќе добијат од својот добавувач пониска цена. Так. А ако набавам 5 литри, знаете, само да ви ги донесам 5 литри, бензинот е за тие 5 литри. А ако ви донесам ја 5.000 литри, истиот бензин ќе го потрошам да, за 5.000. Да, камионот ќе вози и празен и полн. Така што не можам да економизирам јас со количините за да ви ја одредам некоја нормална цена и ставам цена како да ви носам 1 литро. И затоа велам, високи се цените што се постигнуваат на тендерите, а ова со количините, да не кажам потоа, дека носи и многу други, да кажам, проблеми и полесни местења на тендерот. Затоа што може да значи јас да знам од кој производ вие ќе набавите поголеми количини. За тие ќе ви дадам висока цена. А знам дека нешто нема да набавите никогаш, за тие ќе ви дадам 1 денар. Иако на пазарот тоа е 500 денари. Вкупната цена по 1-1-1 ќе ми дојде ниска и јас ќе победам на тендерот. И потоа вие, кога ќе дојде да се реализира тендерот, никогаш нема да набавите од тоа што е 1 денар, ама ќе набавувате од тоа што е скапо. Например, топ хартија ќе ви ставам 700 денари. Знам дека ќе ги набавувате, а на пазарот е 200 денари. Но хефталка, машина за спојување, за не знам што, ќе ви ги дадам по 1 денар. Колку ќе набавите вие такви? Знам дека некој ќе ми шепне дека нема да набавите. Да, и па и гратис да ви ги дадам, ако така се договориме, нели, тука има простор за манипулација. Така што потоа јас хартијата вас
ќе ви ја наплатувам по 700, а другите нема ни да ги набавите. Тендерот успеал, сме го наместиле, кој ќе ви дадам по 700 хартија, а и јас 200 мечини, имаме 500 денари разлика за тие пари што служат по тоа за подкуп. Кој ги контролира овие набавки? Имаме тело кое што врши некаква ревизија на... А во овој домен нема, мислам, имаме... Да има вакви сомнителни работи, или мора некој да чукне на врата, што се случува? Тоа сепак е, да кажам, така наречена експост контрола, откако е направен тендерот, да се видат овие работи. Тоа сепак го гледа ревизијата. Но имаме и внатрешна ревизија, која што тоа не го гледа, например. Редко внатрешната ревизија се занимава со јавните набавки, да кажам. Повеќе се занимава со некои други процеси во институцијата. Исто така имаме управна контрола, која што ја спроведува Бирото за јавни набавки, но таа е контрола пред да се подпише договорот, значи на постапката. Таа исто може да укаже и укажува, имаме резултати од таа контрола, укажува ако нема количини, бидејќи тоа веќе го гледаме во тендерската на почетокот, така што тие аспекти што се пред склучување на договор може да ги гледа таа контрола и ги гледа, а тие потоа треба да ги гледа ревизијата, која што ја врши својата работа, меѓутоа сепак имаме 80 ревизии годишно на 1400 институции. И колку и да ги зголемуваме капацитетите, не може секоја година да се прави на сите ревизија, затоа има внатрешни ревизори кои што меѓу другото можат да ги погледнат и набавките. Таа управна контрола како реагира од кога ќе увиди неправилности? Таа укажува на институцијата, назад им враќа, институцијата треба да ги поправи, односно да постапи по нивните мислења или укажувања. Доколку е сериозно нешто, може под опрен глас може, да може, имаме да неколку случаи лани. Бирото за јавни набавки има поднесено до надлежните институции во неколку случаи, мислам во 4, пријави каде што приметиле дека навистина има повреди. Инаку контролата се прави на големите тендери, задолжително над 500.000 евра за стоки и услуги и над 2 милиони за работи, но има и два други основи по проценка на ризик. И таа почна да се прави и има по случаен избор. Знаете, она, секој 1000 тендер, секој 500. Интересно е што кај втората контрола што се прави по проценка на ризик, имаме повеќе најдени, да кажам, неправилности отколку на големите, бидејќи големиот тендер знае дека ќе биде под контрола и мора да го направи барем да се обида да не се приметува. Барем да хартија да биде како што треба, така? Меѓутоа овде не знаат дека ќе влезат во контрола и имаме над 30% имаме неправилности што укажува дека контролата си ја оправдува својата работа и ние секогаш препорачуваме тоа одделение тој тим во бирото да зајакнува колку што може повеќе, бидејќи е една сериозна брана на неправилностите. Предпоставувам ке се поништи тогаш тендерот. Друга посериозна санкција? Не, тоа може да се поправи или да се поништи. Зборам, така, ако не се постапува, ке се поништи. Толку, нема други санкции. Да. Ако обвинителството увиди дека има клиент, тоа понатаму се тера друга постапка. Како стоиме тука со податоци? Имаме осудени, не знам, изречени па, знаете, казни. Вие дека тоа што за нас беше една голема, да кажам, шок беше едноставно кога се укина злоупотреба на службена положба во јавни набавки со измените фамозни на кривичниот закон. Да, остана како обшта инкриминација злоупотреба во јавни набавки, меѓутоа не се врзува со службена положба, не се врзува со големо кривично дело за кој што има повисоки затворски казни. И туку парично само? Не, има и таму, меѓутоа се многу ниски. Ова што беше члена што се укина, подразбираше за раководните лица, казни до 5 години, така што тоа се укине и поради тоа сите овие случаи што ги знаеме, што беа поврзани со тендери, делот специалното јавно, делот другото, фактички им помина важноста, застарија и веќе не представуваат проблем. И тоа е лоша порака во обштеството, затоа што корупцијата на тендерите стана исплатлива работа. Ако
ако казните се мали или ги нема, а заработката е голема, по на да. Основна формула, корупцијата е голема. Пресметен ризик века станува. Да. Најниската цена и лани и предходни години беше критериум кој што според вас е спорен. Најниската цена е спорна од многу аспекти, токму поради тоа и Европската Унија, а потоа и ние, како земја која што го зема директивите, ги хармонизираше националното законодавство со европското, таа веќе не е критериум единствен на тендерите. Порано беше дека единствен критериум за избор на најповолната понуда е најниската цена. Сега тоа го нема. Сега законот вели дека единствен критериум е економски најповолната понуда. Што значи, да, можеш да ја земеш и цената, меѓутоа треба да ги имаш предвид и квалитетот, односот на цената со квалитетот, или трошоците на животен век. Што значи тоа? Ако купам принтер, да не ја ценам само вредноста на принтерот, колку хартија троши, колку тонер троши, и кога принтерот ќе се расипе веќе, ако треба да платам да го одложам на отпад и тие па, да ги земам сите тие трошоци и да речам овој принтер е најисплатлив. Овој во моментот е најефтин, например 2000 денари, но троши кертриджи од 10.000 денари. А ово е 5.000 денари, а тонерот му е 800 денари. И све тоа треба да го има во тендерската документација. Тоа, ако сакаме да купиме на вистина тоа што е најисплатливо, така ќе анализираме. Меѓутоа, кај нас 94% од тендерите, се уште најниската цена е единствен критериум за избор. Таа е најмрзлива постапка, таа е најлесна за манипулација постапка и на не постои институција во земјава, во светот, која што се занимава со јавни набавки, која што не укажува дека треба да се намалува користењето на најниската цена. Дека треба да се земаат предвид и другите аспекти, пред се квалитетот на производите. Оти нешто што ќе купиш ефтино, може и да го фрлиш брзо. Нешто што ќе купиш малку поскапо, но по-квалитетно, може да трае и на долг рок, поисплатливо да биде. Еден само пример да илустрирам, што мислам дека полесно ќе може да се свати. Во една општина, како се фарбаат овие пешачките премини, така за 1-2 дена веќе го нема пешачкиот премин. И мене ми падна сомнително и ја видов набавката. Беше избран производ каде што пишуваше бела боја. Толку. На едно друго место каде што поминувам на работа секој ден, пешачкиот премин е офарбан пред 5-6 години, се уште стои, не е префарбан, бел, свети, како што треба. Ја гледам тендерската, толку е опишана белата боја. Бела боја, со каков вискозитет, дали да е рефлектирачка, дали да има внатре друг состав, мрсна. Се, колку време се суши, после колку време може да се гази на неа и така натаму. И, но, оваа другава беше само за неколку денари килограм поевтина од оваа подобрата. И сега, таа тој, крајна цена да, добила? Да, ако е ова 350 денари, тоа беше 340 и нешто. Е сега, овој со 350 еднаш ке намачка и 5 години ништо. А овој со 340 денари 5 пати во годината ке мачка. Е па 5 по 300 е 1500 за 1 литар, а овде еднаш 300. Значи, добар бизнис партнер бил на општината, тоа значи. Добар бизнис партнер и тука не може никој да ми каже дека тој тендер не е проблематичен и не треба понатаму да се истражува. Ние можеме само волку да укажуваме и ги имаме и документите и податоците. Понатаму треба сите институции да преземат. Видов една јавна набавка која што ми дојде интересна, вели дека се користи драстично пониска цена од пазарните. Например, институција набавувала телешко младо месо за 45 денари да. Килограм. Како го тоа го е ова набавува, што го кажавме го со количините. Е, така, да. Значи, тие, мислам дека 5 вида месо беше во таа набавка, така, ако да. Се сеќавам добро. Тоа ми падна во очи 45 денари. Трите меса беа доста поскапи, поскапи така. Од пазарната. А другите два вида месо, нешто чисто кртина, некоја ваква таква, беше ова е 10 пати пониско од пазарната. 20. Е,
вкупната сума ќе биде ниска поради овие две ниски цени на ова месо. Тој ќе победи на тендерот со таа вкупна цена за килограм и потоа институцијата никогаш нема да набави од тие од две од тоа месо, ќе набавува само од скапото. И тој тендер ќе се исплати неколку кратно. Тоа е тоа што го објаснувам со ненаведувањето на количините. Оти ако наведи колку количини, неќе можам да му дадам по 40 денари месо, што чини по 500 денари на пазарот. Така што и што е тука сега проблематично? Ке речете па, еве, но проблематично е што институцијата има законска можност, ако види некоја нелогично ниска цена, да му постави прашање пред да го склучи договорот на добавувачот и да му рече зошто ви објаснете зошто ви е волку ниска цената. Тоа овде институцијата, тој инструмент не го искористила, не го прашала. Не можеш да знаеш ти дека, да не знаеш дека 40 денари месо не постои. Не постои. Таман да е, не знам, не постои таква месо. Што е да се гледа дека е некаков договор помеѓу двете страни. Како стоиме со електронските аукции? Електронските аукции се намалуваат нивното користење, што е добро, и ние со години баравме, а потоа бирото исто сака се приклучи и тоа им укажува на институциите. А електронската аукција кај нас беше задолжителна, меѓутоа со новиот закон, како што наложуваат и директивите, таа е само оставена на право на опција, на избор. Не е подобро кога би било електронски, не знам? Не, затоа што со електронските аукции исто така, заедно со најниската цена, се дисторзират сите натаму набавки и целиот процес на набавки. Затоа што прво се договараат пред настап на аукцијата, понатаму ги спуштаат толку цените, што не е логички дека по таа цена некој вас може да ви го даде и тој предмет на набавка. Аукцијата треба да се применува само кога предметот на набавка има некој стандарден квалитет. Ако јас речам бела боја хартија, еден топ од 500 нели листа, А4 формат, А класа, значи го опишам како што е стандарден квалитет, и потоа да направам аукција, тоа е во ред. Затоа што квалитетот сум го утврдил и сите ќе ми дадат таква хартија, но да видиме кој ќе ми ја даде по која цена. И на тие никогаш цената не оди во ненормално ниски граници. Меѓутоа, ако јас речам бела боја, не ја опишам, цената на аукцијата ќе оди до некои смешни, не знам, денари. И потоа и самите, еве, имаме примери која разговараме со институциите, во некоја градинка имаат набавено на аукција паштети за децата стигнале до 4 денари една паштета. И јас ги прашувам, и што се случи? Вика, никогаш не ги набавивме. Ни беше страф. Што ќе ни дадат за 4 денари? Ама набавиле друго? Тоа што имало друго, меѓутоа тоа не го набавиле. Сакам да кажам, аукцијата е навистина погубна и за добронамирните фирми, фирмите што нудат квалитет. Имате исто така, пак некој пример да ви дадам, во градинка купуваат прашок за перење и толку ниска цена, доаѓа прашокот, ставаме, вели госпоѓата таму што работи, вели ништо не пере, не излегува, а листата излегуваат исто толку валкани колку што биле пред перењето. Како се договараат фирмите, ги спомнавте? Влегуваат како партнери, па потоа ја спуштаат цената? На многу начини, тоа е договарањето, дури и фирмите прашани во ова анкета што ја зборуваме, 50% велат дека се договараат, особено пред како да настапат. И тоа што не треба да бидат партнери со институцијата, можат самите да си направат подобни услови. Да, ама договорите најчесто ги води таа што е договорена со институцијата. Аха. За да елиминира конкуренцијата или да ја фингира, па имате, например, понуда, не знам, институцијата нешто сака да набави и има проценета вредност 2 милиони денари. Добро. Таа не е објавена, внатре ние си знаеме по буџетот, за ова имаме 2 милиони денари. Настапуваат две фирми. Едната дава понуда 1.999.000 и 980, а другата дава 2 милиони и 100.
Таа што е 2 милиони и 100, автоматски се исклучува, бидејќи не се вклопува во проценетата вредност, а оваа другата што тачно ја знае проценетата вредност, го добива тендерот. И тоа има голем број од такви што ги знаат. Многу така? Има вакви случаи, ние имаме многу и ги објавуваме се. Тие две фирми сигурно се договорени, прво да настапат две, да има некоја конкуренција, да не е сомнително, еднава да оди над проценетата, другата да ја погоди за да се вклопи. Да. Тоа е еден начин. Се договараат да не ја спуштат цената на електронска аукција. Се договараат да и на ова не ја спуштиле цената. Се договараат да на географски. Вие одите во источна, ние во западна. Или вие одите во Струшко, ние одиме во Охридско. Или така натаму. Ако тоа... е некој тендер за повеќе, за поголем офат, треба да се гради нешто, например. Еве, пример, пред неколку години беше една позната струшка манифестација. Лицето за јавни набавки сака да направи нешто слично како во Охрид што се правило на друга манифестација. Видела таму, разговарала, ја направила убаво тендерската се, не се јавува тие фирми што во Охрид. Што работат? И се јавуваат други кои што не работат со тоа и таа ги избрала и потоа тоа било, да кажем, на некој начин фиаско. Не е со тој разочарана, така. Што, да. Што го добива. И тука, кога се распрашала, госпогијата сватила дека тие воопшто не си се мешаат во пазарот. Или имате исто фирма која што две-три фирми на пазарот од една индустрија. Точно во тендерската има едно зборче или две, кое што укажува која фирма треба да се пријави на тендерот. Така што фирмите многу начини има на договарање. За жал, нема или ретко има казни. Тоа треба да го прави Комисијата за заштита на конкуренцијата, бидејќи незаконското договарање на тендерите е кај нив, во нивна надлежност. Многу и како се движат тие казни? Има од до, големи тендер? Казните се многу високи. Меѓутоа, нема, не постои. Секоја година ги прешуваме и тие во извештајот пишуваат, нема. Затоа што се казните процент од вкупниот приход на фирмата. Замислете 2% да ве казнат од приходот. Тоа за некои големи фирми е милионски износ. Јасно. Така што имаше порано еден случај, меѓутоа фирмата назад тужеше и го доби спорот на суд, па уште и плакавме и одштета. Така што и договарањето, мислам дека треба на друг начин да се да почне да се решава, да не се остава на сегашното решение. Објавивте и индекс на рационалност. За иста набавка, различни цени. Со тој индекс, веќе не знам еве кој број е 21, секогаш гледаме да имаме по најмалку 5 производи и услуги што ги споредуваме. Едноставно ги споредуваме цените по кои што институциите различни купиле ист производ. Водиме сметка тоа на вистина да е ист споредбен производ, да не се разликува. Не може цената на оваа чаша да биде различна во Гевгелија и во Скопје. Да ви кажам, така? Например, да, еве топ хартија. Од ист квалитет. Так. Пак ја кажам, А4, бела, да. А класа, 500. Нека биде денар 2-10 разлика. Да, меѓутоа да биде... имаме разлики до 300-400%. При тоа одиме понатаму, да видиме разликите да не се резултат на постапката за јавни набавки. Некогаш се, некогаш не се. Во отворените постапки имаме пониски цени, во тие што се со една понуда имаме секогаш повисоки цени. Меѓутоа не е секогаш случај. Понатаму гледаме да не е во прашање количината, па тој што набавил многу, така, да има пониска така. Цена, а тој што набавил 2-3 парчиња, навистина да има повисока. Тоа речиси никогаш не е случај. И најчесто тие што набавиле најмногу, плаќаат највисока цена. Испротивно, значи таа законитост економска не функционира во набавките и тоа постојано го укажуваме. Сме имале случај кога за 7-8 институции купиле еден ист производ од различни фирми до две децимали иста цена. Спротивно, што значи фирмите се договараат за цената. Оти не може до две децимали да имаат иста цена, а 7 различни фирми кај 7 различни институции. Така што низ индексот сме поминале многу, значи сол за улиците, прскање за зима, чистење,
километар нешто да се изгради. Еркондишни, компјутери сме поминале, игли за инфузија, цевки за инфузија, се нешто сме поминале и никаде, секаде сме нашле огромни разлики. Добро, не ли е тоа причина институциите да реагираат по-добро, по-ажурно? Ете и обвинителството и судството и... Мислам одамна дека е причина, ама никогаш не се реагира на тој начин. На хартија, на закон, све како што треба, меѓутоа таква одстапка во цени, во правила, тоа се пари кои што... Тоа се индикатори. Најмалку треба да се проверат понатаму зошто тоа така се случило. Значи, тоа се фактори на ризик кои што ние сме ги, да кажам, објавиле. Uh-huh. Од неодамна, од пред некоја година и Бирото за јавни набавки објавува така наречени црвени знамења, каде што по разни критериуми ги објавуваат институциите, тендерите, на кои што има зголемен ризик од корупција, повторно преку вакви анализи, кои што понатаму не можеме да речеме дека тие се корумпирани набавки, но секако се вредни за, има индикатори кои што ги прават вредни за понатаму да се доистражат, да кажам на еден начин. Што се случува на локално ниво и таму вредноста во извештаите видов дека е драстично зголемена? Предпоставувам лани дека е за изборите. Лани беше многу зголемена и исто така, нели е тоа да кажам, дел од... 41% зголемена беше во односно. Да, дел од изборите од 118 на 164 милиони евра. Не е мала сума. Постојано се велеше, добро сте ги... Фатиле обштините, гледайте колку трошат министерствата, меѓутоа и обштините трошат доста. Кај обштините уште побитно што е, што преку набавките може да се драстично да се подобри животниот, да кажам, квалитетот на живот на населението. Со добро осветлување, со добри патишта локални, со добри, значи, не знам, добри кеови, добри паркинзи, уште по-директно, значи, министерството ја има цела држава. А општината го има, ја има само својата територија, така што тука набавките, квалитетот, рационалното трошење уште повеќе добива на директно влијание врз животот на граѓаните. Така што овде исто, да кажам, сите проблеми и овде постојат, што ги кажав. Не дека обштините ги немаат тие проблеми. Тие имаат и некои свои други, да кажам, надвор од овие по-специфични проблеми. Меѓутоа, тука е уште поголема пак концентрацијата на фирмите кај обштините, отколку што е на централно ниво. Особено во градежниот дел и во услугите, имаме неколку фирми кои што ги држат, да кажам, обштините. Иако, од друга страна, пак некој ќе рече дека се далеко една од друга, меѓутоа, фирмите некако и таа една пракса, кај треба да се знае кај нашите набавки, голема фирма го зема тендерот, бидејќи ги исполнува услугите и се, меѓутоа, после го дава на подизведувачи и тука најчесто почнуваат проблемите. Не дека се подизведувачите лоши, меѓутоа во тие односи понатаму фирма, подизведувач, институција, тука настанува навистина најчесто околу неквалитет или продолжување на многу на рокот за изградба. Волку долго да се градат улици, патиште и автопатија. Рекорди. Јас мислам дека треба да се напри споредба со друга држава, ама еве, па сите патуваме, па гледаме. Да. Еднаш ќе поминеш, се прави, втор пат кога ќе поминеш, веќе е изградено. Кога се вратиш, нас... може веќе да изградено. Да, кај нас, колку и да поминуваш, 100 години, патот си стој. Не... Да. Така што тоа е се како резултат, тоа се се тендери, тоа се се јавни набавки. Предпоставувам дека ќе вршите и мониторинг на оваа нова програма сега што е за поддршка на општините од страна на владата, 100 милиони евра обезбедени од ребаланс, од 250 до година од кинескиот кредит. Како гледате тоа вие на тоа? Тоа го разговаравме. Прво, мене многу ми пречи што немаше навистина критериуми за поделба на тие пари. Кога зборам критериуми, мислам на, да речеме, да добијат предност проекти кои што ќе влијат врз поголем број луѓе. Да добијат предност проекти кои што се од некакво повитално значење. Не знам, се урнал мост, па сега не можат жителите да од едно до друго село место да поминат.
или да добијат приоритет проекти кои што понатаму имаат поголема одржливост. Значи, ќе дадат, да кажам, додадена вредност. Оној ќе имаат поголем фактор на мултипликација, да кажам, на вредноста. Да го подобри квалитетот на живот. Немаше такви ниједен критериуми. Немаше критериуми. Понатаму, жалам што може некој ќе се налути, нема да свати како што мислам, меѓутоа не би дал пари на општина која што е 20 години со блокирана сметка. И на која што е давано неколку пати пари да се одблокира, и тие пак одат во долгови и пак се блокираат. И си купуваат нови автомобили, или си купуваат нов мебел? Би дал повеќе пари. Прво ми е страв, тоа треба антикорупцијска комисија да го разгледува, не ние. Ми е страв дека ова може би да е поврзано со престојните локални избори. Оти парите ќе се трошат, точно. И голем дел од проектите ќе бидат готови пред избори. Точно, така. Ќе се нашминкаат, ќе се монтираат. А повторно ќе бидат во планот ставени, значи нема така, тука проблем. Така, нема. Во програмите тоа треба да се види тоа е тешко да се... На крај да се процени, меѓутоа антикорупцијската комисија тоа и е надлежност да го процени. Ние во рамките на платформата на граѓански организации за борба против корупцијата разговаравме на оваа тема, дека би требало да бараме или да спроведеме мониторинг, меѓутоа нели сега е почеток на цел тој проект, па ќе видиме како ќе се движи понатаму и исто така мислам дека требаше да се направи приоритизација. Некаде на вистина немаме ни едно здраво, ниту функционално противпожарно возило. Таму би дал пари. Така. Некаде... Ни изгоре пола територија, некаде немаме пристапен пат до села, до места, за да поминат тие камиони и тие, било да. Што е, брза помош, пожарна, таму би дал пари. Значи, јас би одредил некакви насоки околу... Што е приоритет, за што се бара по ребаланси на буџети? Каде зависи човечкиот живот. Проекти, така. Значи, мораме да размислуваме за подигање на квалитетот на животот и за подигање на подобрување на условите за бизнес. Тие ни се два основни критериуми. Сиромашна земја сме, немаме пари све да покриеме, па и ова... Значи, мораме многу наменски да ги трошиме парите. Позајмуваме, и ова ни се позајмени пари. Па со позајмени пари, уште понаменски треба, уште поцелно на проекти кои што навистина после нешто ќе имаат поголема вредност. Туѓите пари најлесно се трошат, нели? Па овие се баш наши, бидејќи ќе ги враќаме уште и поскапо. Наши, да, мои ваши, меѓутоа на тоа што ги троши. Туѓи, да. Така, 32 индикатори за општини и министерства. Да завршиме со... со оваа тема. Тоа, што сака да каже? Тоа беше едно огромно истражување. Речиси цела година го подготвувавме. Сите набавки на министерствата и на општините за 22 година ги поминавме преку 32 антикорупцијски индикатори. Што е целта? Што значи, целта е да видиме од 0 до 100 колку проценти набавките во таа институција се заштитени од корупција. Добро. Просечно да кажам, во министерствата испадна 57, значи 43% не се заштитени од корупција и општините уште послабо 49, односно спротивно 51% од набавките не се заштитени од корупција. Тоа се огромни суми пари, само во оваа прилика би ги кажал да кажам некој. Кои се тие индикаторите, неколку набројте ни, што треба да... Индикаторите се различни. Имаме индикатори, прво, дали лицата што ги спроведуваат набавките имаат положено... Значи, се институционални, што прави институцијата. Потоа се внатрешни во смисла дали имаат правила за превенција, контрола и така натаму. И на крај, како ги спроведуваат самите тендери. До број на понудувачи, до процент на реализација на планот за набавки, до процент на реализација на договорите, дали има лице кое што ги контролира спроведувањето на договорот, дали има лице кое што води сметка планот за набавки како се спроведува. Дали лицата што ги прават набавките имаат добиено потврда за положен испит на бирото, како што бара законот, или немаат.
ќе се зачудите дека има институции во кои што нема ни едно лице со положен испит за јавни набавки. Законот вели набавките ги спроведува лице со положен испит. Значи, од старт кршење значи, на правилата. Сите овие критериуми, кога ги ставивме, индикатори, излезе дека две министерства се со 72% заштита, значи најголема, пак се подалеку од 100, а меѓутоа се најмногу, тоа се одбрана и земјоделство, шумарство и водостопанство. Спротивно, имаме две институции кои што имаат само 39% од можниот 100, тоа се за образование и наука и за внатрешни работи. Каде што има голем број на набавки? Да, значи набавките под ризик што ги кажуваме ние, тоа е интересна бројка, се 93 милиони евра кај министерствата, годишно се трошат без доволна заштита од корупција. Кај општините, ајде кога ги спомнавме министерствата, само уште една минута ќе одземеме, кај општините да ги кажам, Кавадарци со 70 е најдобра. Браво. Следена од 2 со 66, тоа се Велес и Пробиштип. На спротивната страна... Како стои значи, Скопје? Не стои баш добро Скопје. Меѓу тие што, да кажам, во црвената зона се наоѓа, сега ќе ви кажам, имаме Кратово 31, Гостивар 31, Студеничање Рачиново 32 и така натаму. Тие се најлошите. Тие се најлошите, најниско, значи набавките им се најмалку заштитени од корупција. Град Скопје 42%. Ниту половина, значи. Да, под половина ни се во така наречена црвена зона. Кога се правени овие истражувања за индикаторите, која година? Ова го објавивме оваа година. Аха, значи, да. Е сега, како еден вид на последователни активности, во општините каде што се најниско рангирани, одиме на терен и со граѓаните заедно ги испитуваме оние тендери кои што граѓаните ни ги кажуваат како сомнителни. Па во сите имаме по неколку тендери. Наскоро ќе излеземе, може би скоро уште со првите, да кажам, студии на случај, каде што но анализираме само тендери кои што граѓаните ни ги апострофирале. Што има искуство. Да, видете го овој, па видете овде. Ние понатаму заедно со нив ги истражуваме и на терен, и позадински, преку документите, и одиме кај институциите повторно со предочување и барање одговори, па и одговорност. Вашата препорака само за крај, институциите мора да работат врз стимулирање на конкуренцијата, бидејќи само таа е гаранција за рационално трошење на јавните така пари. Тоа ни е клучната препорака, затоа што, а пак ја кажам, сите да работат на зголемување на конкуренцијата, бидејќи таа на вистина понатаму јака, здрава конкуренција, таа ја регулира и неправилностите. Затоа што ќе пораснат жалбите, затоа што замислете 7 недоговорени фирми да настапат на еден тендер. Секој со своја понуда, секој со свој квалитет, секој со своја така, цена. Така што мислам дека може би е незамисливо 7, меѓутоа подобрување на конкуренцијата крајно ќе значи по наменски рационално трошење на јавните пари, кои што, како што кажав, ги немаме и ги позаемуваме. Ете, нека биде еден мотив, бидејќи една четвртина од буџетот, ако не и повеќе, се 1,5 милиарди евра, тоа се многу пари, каде што може приватните фирми да конкурираат и да добијат дел од работата или од услугите кои што ги бараат државните институции. Герман Филков, ти благодарам за благодарам овој разговор. Благодарам и вас и за дека интересот секогаш за оваа многу важна тема. Дека овие што го кажувате вие ќе стигне онаму каде што е потребно. Почитувани, одиме со краток блок на реклами, па се враќаме во студиото со вториот разговор.